Пари за препарати или пари за леб? Лозарите од Штипско револтирано реагираат за високите цени. Пред камерите на М телевизија се жалат дека за едно прскање на лозијата тие даваат по дури 6000 денари. Сега, како што велат, со празен џеп ќе го чекаат следниот месец за да си купат за живеачка. Препарати за прскање лозето дадов шесилјадарки и сега ќе си дам, толку пари имаше и сега ќе си дам друго, немам пари за ништо да си купам. И парите си ги потроши и сега ќе си дам и ќе чекам таму кад до први да дадат пензија. Дожд не врне, а многу болести, па тешко да се дојде до берба. Земјоделците креваат раце и се препуштаат на Господ. Како што велат, ако тој им даде, оваа година и тие ќе имаат берба. Има, има и пепелница и пламењача, се, и дали ќе искараме, не врне ништо, а четири пати го прскаме по 100 евра. Ако даде Господ ќе береме, ако не, нема ништо. Инаку лозарите од Штипско се жалат и на ниската откупна цена на грозието. Иако министерот Трипуновски најави дека оваа година откупната цена на виновото грозие е рекордна и истата изнесува 21,3 денари за килограм вранец и 18,9 денари за смедеревка, сепак од друга страна земјоделците се незадоволни. Бараат цената да биде барем 50% од цената во соседството.